нас в работувањата ни се во врвот на нашите приоритети. Имаме досега сериозен успех. Отворивме над 150.000 работни места со различни мерки и активности. Во голем дел преку привлекување на странски инвестиции, но во голем дел и преку охрабрување на домашните инвеститори да отворат нови работни места, да инвестираат, да отворат нови погони, нови производни капацитети, нови бизнеси, нови пазари. Но и значен дел беше и поддршката на Агенцијата за вработување преку големиот број на проекти што ги имавме.